Вака, значи, ова е зонско првенство, квалификација за Европско првенство. Учествуваат екипи од Балканскиот полуостров. Ние сме во група со, да кажем, најголемите фаворити, со Србија и со Турција. Првенството започнува на 17 јануари, се игра во Софија, Бугарија. Турција и Србија се во нашата група, а во спротивната група се екипите на Бугарија и Косово. Екипата на Романија, мислам дека откажа во последен момент, во моменти тие беа во овој циклус на квалификации, но откажаа. Значи, тоа се пет екипи кои се борат за место на Европското првенство. Припремите почнаа во вторникот, значи на 9 јануари, ќе траат до 16 јануари, на 16 се патува за Софија и таму се одигруваат натпреварите. Овде моментално има 19 девојчиња од повеќе клубови, Струмица, Скопје, Битола, Тетово и Штип. Да се претставиме во најдобро можно светло. Значи, како што реков и на почетокот, играме против фаворитите за пласман на ова Европско првенство. Турција и Србија претставуваат врв на женската одбојка, не само на Балканот и во Европа, туку и на светско ниво. Така да, да се претставиме во најдобро светло и да го дадеме најдоброто од себе. Како да кажам, значи, ова е едно одлично искуство за овие девојчиња, бидејќи сите се на приближно исто ниво и секој се бори за своето место, секој го дава најдоброто од себе и пробува да избори место во репрезентацијата, бидејќи од 19 девојчиња, само 14 патуваат на квалификациите во Бугарија. Значи, ова е едно прекрасно искуство за девојчињата. Тие ќе играат против најдобрите европски одбојкарки, што претставуваат крем на европската одбојка, и мислам дека ќе го дадат најдоброто од себе и дека ќе се покажеме во најдобро светло.